Почитувани, новата учебна година успешно започна со отворени училишта за сите ученици во основното и средното образование. Над 187.000 основци и 70.000 средношколци со почитување на сите здравствени протоколи по една и пол година учење на далечина седнаа во своите клупи. Нема подобра опција од настава со физичко присуство. Зато апелираме до наставниците, учениците и родителите доследно да се придружуваме до мерките, бидејќи така ќе одржиме континуитет на настава со физичко присуство и истовремено ќе го заштитиме јавното здравје. Образовниот систем е целосно подготвен, функционираат сите мерки за заштита на здравјето, се почитуваат протоколите за работа со физичко присуство на учениците и наставниците. Во изминатиот период имаше интензивни подготовки, следејќи ги препораките на надлежните здравствени институции, но и на светските организации, како Светската здравствена организација и УНИЦЕФ, се изработија протоколи за работа и се преземаа сите други безбедносни мерки од здравствен аспект за да можат училиштата повторно да работат со физичко присуство на учениците и наставниците. Тоа денеска резултира со успешен старт на учебната година. Подготвени се уште две резервни сценарија, а дали и кога ќе се применуваат ќе зависи од епидемиолошката состојба, зашто проценка ќе направи и ќе одлучува Комисијата за заштита од заразни болести. Почитувани, целта на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на институциите што ги предводи е квалитетно и современо образование за секое дете. Затоа продолжуваме континуирано да инвестираме во образовниот систем и во образовниот кадар. Го напредуваме образованието за подобро утре на идните генерации. Благодарам.